Почитувани добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на Вести Плюс. Јас сум Јован Ѓорговски, а денеска за сите актуелни теми и прашања разговарам со Александар Генчов. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер. Благодарам за поканата. Ето се надам дека имаме плодотворна дискусија. Одам да не сум бил во канал 5. Ви благодарам за поканата и чест ми е што сум. Благодарам што прифативте. Генчов, ќе почнам со апелацијскиот суд во Кожани во Грција, кој реши да поништи регистрацијата на Центарот за македонски јазик. Како гледате вие на тоа и дали во ова гледате некој вид на одмазда за земјава за тоа што тие тврдат дека не се почитува преспанскиот договор? Една од моите главни теми, колку сум успеал во овие јавни настапи да го кажам тоа и да го имплементираме, следењето покрај на македонско-албанските односи и овој условно кажано проблем или предизвик или ситуација што имаме со Република Грција. Ова е ново, веројатно ова е од денеска, се уште не сум го проанализирал, меѓутоа можам да кажам дека македонско-грчките односи и развојот на македонизмот во Северна Грција, односно на територијата на географска Македонија, е некаква сива политичка зона. Знаете, таму уште од признавањето на македонскиот јазик на конференцијата за култура, бидејќи тоа исто така не е доволно елаборирано, преку неколку нели историски периоди, граѓанската војна и така натака и така натака, создавањето на и имплементирањето на македонизмот на тие простори, помешан секако со грчко влијание и со елинизмот, останува една сива зона каде што нели имате еднаш признавање, имате буквар на македонски јазик признаен, потоа имате непризнавање на школи, на училишта. Имате дистинкција на македонскиот јазик од бугарскиот елемент, што исто така е еден многу значаен дел на грчката политика. Се отвараат центри, па се затвараат. Сметам дека тука и самата грчка држава... Гледате некој вид на реваншизам во ова? Па, морам да признам сега, може би реваншизам е прегруп збор, меѓутоа во меѓународната политика, таа дипломатија, колку и да е во бели ракавици, колку и да е мека, некогаш притисокот на белата ракавица врз вашиот врат може да биде задушувачки, може да биде многу и многу суров, посебно во дипломатските односи. Ние како држава, јас не можам сега да одговарам, бидејќи јас не ги сносам одговорностите за тоа како нашата држава се поставува во овие релации во поглед на почитување на преспанскиот договор. Меѓутоа, тоа што го кажувате, не е исклучено дека дипломатски може да биде еден дел од една игра која што траела и понатака трае, која што исто така морам да признаваме за подолга анализа отколку во овој момент што можеме да кажеме. Ако е така, тоа е лошо за нас. Ако е тоа искоординирано со меѓународната заедница, тоа е исто така еден негативен поен. Посебно во ситуација кога ние имаме условно кажано друг фронт за влез во Европската Унија, посебно во ситуација кога што се уште внатре, според мене, може би и не според други, имаме етничка ситуација која што не е до крај расчистена, колку и тоа да личи дека е така. Така што мојот одговор на ова прашање би бил дека можно е да е еден дипломатски притисок со бели ракавици, докаде ќе оди тој, како ќе оди, колку тоа ќе се одрази понатака, ќе мора да видиме. Во секој случај не е добро, не е добро затоа што се блокира преспанскиот договор, се блокира една артерија, се блокира една анастомоза политичка која што за нас е многу значајна и многу битна и која што треба да со сите наши рани и сваќања на нашиот процес ние треба да ја работиме и да ја развиеме. Еве го споменавте другиот фронт за влез во Европската Унија, се однесува на Бугарија. Како оценувате пораката на бугарското МНР до премиерот Мицкоски? Не е изненадувачка таа порака, но ќе продолжи ли Бугарија да настапува така кон земјава од позиција на моќ? Прво, во поглед на Бугарија треба да бидеме на чисто, значи доаѓа има квиз, еден момент на вистината се кажува, каде што и покрај сета моќ на дипломатијата и покрај сета сила која што дипломатијата ја има
и во вербален и во реален политички план да, да го оттргне вниманието на јавноста од суштината, односно да се употребува за домашни потреби. Тука имаме две работи. Прво имаме работа каде што нашата влада предводена од премиерот Кристијан Мицковски ќе треба да дојде до точката на зидот. Ќе го решаваме ова или нема да го решаваме. Ако го решаваме, ќе се судри со поголемиот дел од гласачите кои што му рекоа ние не ве избравме вас ова за да го решавате. Ние мора да бидеме чисти покретничкиот момент на гласањето, на историското гласање, каде што ВМРО-ДПМН е доби толку колку што доби, за прв пат сама стигна до бројката 61 од икс причини. Тогаш, значи, ако реши да го решава тоа, доаѓа во судир со огромен бројот гласачите, кои што на прв момент, само да довршам, би можело да биде, ќе речете, и небитност некад, нели? Изборите завршија, кои било што било, ќе кажеме вака, ќе кажеме така, меѓутоа не е така, тоа е сериозна бројка која што му даде поддршка за друго. Ако се реши да не го решава, односно да го следи патот на, условно кажано, патриотизмот непостоечки спрема Бугарија, тогаш доаѓа во судир со меѓународната заедница. Соедник мора да се судри. Ако го решава, се судира со гласачите, ако не го решава, се решава со меѓународната заедница. Сега доаѓаме до вашето прашање. Една работа мора веќе да ни стане јасна. Колку и да ние велиме, остави тоа, така кажуваат, тоа нема врска, зборуваат, се уште нема влада, не е легитимна, не е избрана, малку повисоко одиме, малку понадмено се однесуваме, но тоа исто тоа не е моја работа, можам да го кажам сега, тоа е моје мислење. Нема некое влијание во етерот, меѓутоа таму пораката е јасна. Тие ти викаат, браќа и сестри, еднаш треба да ви стане јасно, не велам дека се во право, веднаш да се разбереме. Меѓутоа кажуваат и со ефективна политичка влада, и со влада техничка, и со влада преодна, тоа нема да се смени. Точка. Рома, кој е легитимитетот на таа техничка влада? Сепак тоа е влада назначена од бугарскиот председател, не е влада избрана од политички легитимитет граѓани. Нема, меѓутоа мора да ги слушаме, тие велат јасно и гласно, и амбасадор, и Главчев, и Марија Габриел претходно, и Бојко, и Кирил Петков. Сите велат, без разлика каква ќе биде владата, и да дојде и другата легитимна политичка влада, политичка влада избрана со легитимно мнозинство од партиите, а не ваква техничка, што не може да се направи мнозинство, ова е цемент, нема да го смениме. Нашиот став нема да се промени. Може би, значи ние повторно влегуваме во еден процес кој што мене ме подсетува, да се разбереме погрешно. Јас секој, ако смета Мицковски ВМРО ДПМН дека не треба, окей, нема да се решава. Вратите на Европската Унија, не сметам дека така смета, да бидам искрен, не сметам дека така смета. Меѓутоа, ова ме подсеќа на еден период од нашите избори, кога СДСМ велеше, остете, ќе го сменат. Не е проблем, ќе викаат вака, ќе го сменат. Не излезе така. Не го сменија. Истото и сега ние викаме. Ќе викаат вака, ќе го сменат. Значи, многу е, убаво е во политиката да навлезете во еден дипломатски процес каде што ќе ставите една рампа и ќе викате оставете ги тие што зборуваат, тоа нема врска, не е легитимна таа влада и така натаму. Друга е реалноста. Кога ќе дојде и таа влада избрана, новата, дали после 20, колку време после 27 октомври, кога ќе се соочиме со истиот став, ние доаѓаме до повторно до зидот кој што го кажав. Ќе треба да се судри владата на ВМРО-ДПМН. Очекувате воопшто некаков суштински диалог да се случи меѓу Скопје и Софија, доколку има некаква легитимна влада суштински... во Бугарија? Пете, јас го кажувам моето... Не е јасно дали иако, има иако јас го кажувам моето мислење. Исто легитимна, исто нелегитимна, не е политичка. Ставот на секој министер за надворешни работи од таму ќе биде тој кој што вели дека нема тоа да се промени. Ние за тоа
немаме слух. И добро, немаме во ред, никој нема право, добиле 61 пратеник имаат, сами имаат можност да одлучуваат, имаат мок, но и одговорноста е уште поголема. Суштински диалог значи што? Во ситуација кога имате од другата страна, кој што вели, ние до сега е се ова испреговарано. Ви имате во Бугарија фактори кои што велат ова е ништо. Ви имате фактори во Бугарија кои што молат Бога ова да не се оствари. Кои што молат Бога да не се, да нема влез на бугарите во уставот, затоа што сметаат од нивен аспект, повторно ќе го кажам, од нивен аспект, дека влегување на бугарите во уставот не е ништо. Ова е еден меѓународен договор. Сметате дека би сакале повеќе? Апсолутно да. Апсолутно, мислам, сметам. Што сум прочитал, што сум видел, што сум слушнал, велам, многу внимателно треба да ги одберам зборовите, велам дека има елементи во Бугарија кои што ова сметаат дека е ништо, нула, никаква одстапка, дека ние не правиме се. Нормално, тоа е, од нашата страна, тоа е гледано поинаку. Јас зборувам и другата страна, дел како го гледа. Значи, има тамо дел кој што моли Бога ова да не се оствари. Во такви услови, што може да очекуваме ние како држава односно од Бугарија? Дополнителни ветри и покрај влезот на Бугарите? Во такви услови, ние прво не треба да очекуваме само од Бугарија, да се разбереме малку по-јасно, затоа што ние не преговараме само со Бугарија, а и премиерот Кристијан Мицковски, како што најави. Тоа е еден многу интересен момент кој што го кажа во Хрватска. Има добро лоби прави лоби со Унгарија, со Словенија, со членки на Европската Унија кој што веќе ја покажува својата идеја во рамките на внатрешните односи, во рамките на Европската Унија, каде ќе ја гради својата сила и својата мок. Овие пораки што доаѓаат од Пленкович, колку и да не им се допаѓаат нити на Бугари, нити на Грци, се една многу силна порака од една членка на Европската Унија. Дали тоа ќе ги замисли Бугарија и Грција? Не знам. Дали тоа ќе ја замисли самата Европска Унија? Не знам. Меѓутоа, ви имате членка на две членки, во случајов Хрватска, во случајов Унгарија. Најверојатно таму ќе се приклучи и во најскоро време и Словенија. Така да не е ова дипломатски одговор што го давам. Времето ќе покаже. Бугарија, мислам, а и слушам, не само што мислам, него слушам дека нема да отстапи од оваа позиција, така што знаете, не сме сами во процесот. Ја имате Бугарија, имате Европска Унија, можеме да се откажеме. Можеме веднаш да кажеме, ние ќе јадеме лепи корења и веќе не мислам дека тоа ќе се направи. Иако наративот не е за подценување, слушајќи ги емисиите не само утрински, вие имате веќе еден процес на граѓанство кој што го вели буквално ова. Дајте, прекинете ги преговорите. Голем дел од Бугарија само тоа чека, да се разбереме. Само едва и чека тоа да се случи, да не мислите веќе дека Бугарија ќе плаче ако ние ги прекинеме преговорите. Не. Така да, во тие услови, еве, отприлике се трудам да го дадам одговорот од повеќе аспекти, да му дадам повеќе светлина. Ако лично ме прашувате, мислам дека владата на ВМРО-ДПМН ќе оди во решавање на овој проблем, ќе го превземе ризикот за губење на одреден број. Тоа е моје мислење, не знам, значи ќе видиме ако одат во друго, тоа е друго прашање. Мислам дека ќе го превземе ризикот, затоа што сметам дека и такви се и неформалните договори што ВМРО-ДПМН ги прави со странските амбасади. Ќе го превземе ризикот во внатрешни услови да биде сериозно искритикувана. Веројатно тоа ќе го менаджираат, ќе најдат веројатно медиум и едно друго да... Веројатно нешто и ќе додадат. Веројатно нешто и во тој момент ќе додадат. Споменавте владата. Како гледате, да, иако не се поминати се уште првите 100 дена, како гледате досега на владата, каде може би успеа, каде па може би потврли според вас, како гледате досега? Би благодарам на прашањето. Може би ќе бидам поразличен од другите, може би ќе бидам исти во одговор, затоа сме и ние сите различни што доаѓаме овде на овие емисии. И формирањето на владата и во предизборниот период, за мене главен акцент се става на етничкиот дел. Ние можеме да кажуваме дека
дека во Македонија тоа е дека тоа е минато, но бидејќи јас сум и обележан по тие по анализирањето на тие работи, во почетокот на одговорот на ова прашање веднаш да ви кажам дека ВМРО ДПМН дојде до овие 61 пратеник, 58 плюс минус 3 ги има во секое време, тоа не е проблем да ги да ги обезбеди, значи ќе кажам до апсолутното мнозинство од 61 сама не дојде по анализирајќи етнички и економски прашања, секако дека и тие беа битни, меѓутоа дојде со етничка програма. Дојде со програма во која што требаше да се уреди дисбалансот кој што се случуваше во претходната влада во македонско-албанските односи, каде што имавте повеќето албански партии на едно место, плюс условно кажано во тој момент поразениот кај македонците. Многу е суптилно ова прашање. Многу е суптилно затоа што македонската држава треба едно прашање еднаш за секогаш да го реши. А тоа е дали ние имаме етнички победник. Сега веќе полека го давам одговорот како гледам на оваа влада, затоа што сметам дека за планот на ДУИ за победник со победник. Планот на ДУИ за победник со победник не беше само план на ДУИ, додека беше ВМРО ДПМН во мнозинство и голем дел од македонски мислители велеа дека не сме победникот кај македонците да се остава на страна. Само да се вратиме назад во сите емисии, тој наратив беше присутен дека не сме победникот кај македонците да се остава на страна. Ако не сме победникот кај македонците да се остава на страна, тогаш би било многу фер некој да каже дека не може и победникот кај албанците да се остава на страна. Воколку одиме, повторно внимателно го бирам секој збор, клучот е дали имаме или немаме етнички победник. Се нарушува ли на тој начин унитарниот карактер на државата? Така е. Ако немаме етнички победник, тогаш и вие медиумите, и ние, и јавноста, и академии, и новинари, треба да го смени наративот дека ДУИ е некаде победник. Нели, ние имаме наратив, ама еве ДУИ победи кај албанците. Точно така е. Сега се е во рацете на ДУИ. ДУИ има суштински голем проблем кој што дури се чудам и тие како него објаснуваат, веројатно калкулираат со менталниот вокабулар кој што ќе го употребат, затоа што ако одат на варијанта по секоја цена на етнички победник, тогаш се руши основата на ДУИ. Основата на ДУИ е унитарна Македонија. ДУИ, основата на ДУИ, постоењето на ДУИ на овие простори е новиот, тој што го кажав, условно кажано, албански национализам, кој што ние никогаш не го сфативме. Тоа не е албанскиот национализам на Рахман Морина и на Сејдо Байрамович, каде што албанците треба да се делат. Пристапот на ДУИ, кој што ние нити го сфативме, нити го проанализиравме, а ни беше и јавно експлицитиран, е дека значи унитарна Македонија по секоја цена. Затоа сега тие имаат проблем. Воколку одат на етнички победник, сакале или не сакале, тие го, условно кажано, прават една линија. А постоењето на ДУИ од 2001 навака е да нема линија. Прекрај сме со мисијата. Да, последно прашање. Да, тоа сакам да го по-големи теми сега во овој момент. Бидејќи го споменавте, ДУИ, еве доаѓа следната недела е септември. Како гледате на септемвриските активности на ДУИ и на најавите за можна дестабилизација? Колку се тие реални или не се реални? Според вас, кратко, само бидејќи сме прекрај. Кратко, да. Јас се обидувам сега да го дадам тој одговор. Лично мислам дека нема да одат на дестабилизација, дека нивниот притисок ќе биде упатен во внатрешните структури на државата, бидејќи одење во дестабилизација е рушење на основната идеја на ДУИ, а основната идеја на ДУИ е по никоја цена да не се наруши унитарноста, која што според нив е длабок албански интерес. Бидејќи знаат дека, условно кажано, нели, со оглед на демографијата, со оглед на нашиот став спрема Бугарија и Грција, дека, условно кажано, времето работи за нив. Моје мислење дека нема да одат на такви настани. Може би ќе има ситни инциденти кои што може би ќе има. Лично јас не сметам дека ќе има, затоа што ете, тоа е мојот став. Може би е поразличен, може би е
може би некој ќе треба да се замисли за ова, но ето, јас ви благодарам на поканата и... Генчо, ви благодарам на гостувањето. И на вас. Ви благодарам и на вас. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието и останете со програмата на Канал 5.